Добро утро, драги пријатели, по кој знае кој пат од нашиот прекрасен парк погледате ова убавина. И нормално, петок се бајде, нема жив човек. Ајде да продолжиме да видиме зошто овде нема жив човек и да видиме што тоа нам во главите ни е погрешно. Пред да почнем, ќе идам малце по-директен и се извинувам за ова, ама на вистина треба директно, бидејќи немаме време да бидеме коректни, затоа што кога сме коректни вербално, сме некоректни и неискрени кон вас, бидејќи тогаш не помагаме со начинот на размислување. Епа вака. Прво ќе почнеме од следното. Многу луѓе се жалат дека не се доволно платени колку што заслужуваат, дека треба да им даат повеќе. Многу луѓе зборуваат како платите во Македонија се ниски и сето тоа е точно. Многу луѓе кажуваат како платите во Германија се повисоки и тоа е точно. Ама и кажете се искрено, дали вие кои што работите овде и потоа ќе се оцелите во Германија, дали истото го давате? Или давате повеќе за да добиете повеќе? И многу поважно, ај сад име колку сте вие искрени према самите себе, или не е она Исусовата, ја гледате црнката во туѓото око, а не ја гледате бандерата во своето. Еве конкретно, кој од вас дома се уште има телевизор во црно-бело техника? Кој од вас дома се уште има телефон со рачно вртење на броевите, а притоа нема мобилен? Зошто го прашувам тоа? Па не ли е нечесно, не ли е демагошки, не ли е неискрено, не ли е лошо вие да зборувате дека сакате да ве платат повеќе, а во исто време вие дома сте го замениле црно-бело телевизорот со колор телевизор? Зошто црно-белиот телевизор сега не го платите 1000 евра? Ако вие искрено мислите дека треба да добиете повеќе за она што го давате, зошто не дадете повеќе за она што го добивате? Зошто кога одите во ресторант и ако менито чини 500 дедани, зошто не платите 1000? Туку се ценкате и за тие. Кој од вас дома се уште има таков телефон, а го платил 300 евра, има право за она што не го дава како вредност на пазарот да бара повеќе? Воспротивно, сме обични демагози и не ја гледаме бандерата во собственото око, а ја гледаме црнката во туѓото. Мораме искрено да се погледнеме на работите. Економијата не трпи импровизации и економијата не трпи емоции. Сите вие сте рационални кога давате пари, а сакате другите да бидат емоционални кога вам ви плаќаат. Ве прашувам втор пат, која нова вредност во животот вие сте ја стекнале како вештина и знаење во последната година дена, кој што му ја нудите на пазарот, а имате иста плата? Такво нешто не постои. Кога сте лесно заменливи и кога немате компетенции, само тогаш вие сте ефтино платени. А ако сте тешко заменливи и ако сте компетентни, на пазарот ќе се тепаат, буквално ќе се тепаат и ќе наддаваат за да бидете добро платени. Не е фер да не можете и да не сакате ништо да даете во животот, да не се мрднете воопшто, да не направите никаков напор за да стекнете ново знаење, никаква нова вештина, а да се жалите дека некој не ве плаќа. Кој е должен вам да ве плаќа? Дали знаете дека ништо во животот не ви припаѓа? Размислете за ово што го зборувам, свртете се кон себе, проблемот е во вас, проблемот не е во околината. Проблемот на нашето општество е затоа што имаме 99% од мрзеливи луѓе кои што не сакат ништо да дадат, кои што не се спремни ништо да научат. Овде во оваа држава има на милион места бесплатни обуки. Овде на овој YouTube канал најучените луѓе на оваа планета ви кажуваат бесплатно што вие треба да направите со вашиот живот за да бидете подобро платени. Искрено ве прашувам, дали сте се фокусирале на нив или ви е полесно да се жалите? Успешните луѓе барат резултати, не ги интересира изговорот. Неуспешните луѓе бараат изговор и не ги интересира резултатот. А ако вие утре се разбудите исти како денес, освен што си го задоволиле егото дека сте нашле изговор дека не сте платени па затоа сте сиромашни, пак сте сиромашни. Само ако утре се разбудите како човек со различен начин на размислување, тогаш заслужувате повеќе бидејќи ќе почнете да правите повеќе. Дома, кога ќе си купите компјутер од 300-400 евра, прво што правите, правите антивирус и фаервол за да го заштитите од конекциите на интернет, а не сакате да си го заштитите со антивирус и фаервол ова овде.
па слушате секој идиот што зборува и слушате разно разни жалопојки дека не сте добро платени и дека еве во Македонија никој не е добро платен и за тоа се другите криви и толку. Знаете ли што е тоа? Тоа е вирус во вашиот програм. Инсталирајте си фаервол, слушајте ги само успешните и ќе видите дека успехот ви е многу полесно достапен отколку што мислите. И престанете да ја гледате црнката во туѓото око и мајки бандера во своето. Сите вие до еден, сите ние до еден, сме производ на самите себе за тоа каде што сме, но само успешните ќе си го признаат тоа. Неуспешните им е полесно да обвинат некој друг. Се гледаме утре, оти животот вас ве сака. Прашање е дали вие си го сакате животот. Поздрав!